очекуваме дека ќе наидеме на одлична комуникација и соработка во иднина со нив, затоа што пред се сакаме да градиме партнерски однос со секој даночен обврзник, а угостителите се исто така многу битна целна група. Заеднички да се бориме против сивата економија, вклучувајќи ги и податоците кои што ги имаме за спроведените контроли, значи оваа година, предходните неколку години, да видиме кои се предностите, кои се слабостите на управата за јавни приходи, меѓутоа и да видиме да разрешиме одредени небулози со кои што се среќаваат инспекторите и контролорите при вршењето на контролите кај угостителските објекти. Ќе се осврнеме на новините во Законот за регистрирање на готовински плаќања, како и ќе поразговараме за предностите на облажувањето на казната политика која што е детерминирана во законот, во новиот закон за прекршоци. Секако дека ќе ги чуеме и впечатоците од проектот Мој ДДВ, да видиме дали на вистина граѓаните се повеќе и повеќе бараат да им се издаваат фискални сметки, а врз основа на тоа да се заштитиме од сторнирањето на фискалните сметки, кој што како процес зема голем замав, затоа и се направи измена во Законот за регистрирање на готовински плаќања во делот на временото ограничување на сторните сметки. Законот е ист и важи за сите, нема некој што е над законот, поготово ни еден угостителски објект. Денес ќе имаме и состанок со угостителите, каде што ќе дискутираме за начинот на нивните контроли, на казнената политика. И само да кажам дека оно што го прави управата за јавни приходи, дека секогаш дојде, како што каже и владата, поради директорката, по неколку навод, дека нема да следи директно со казни, туку секогаш ќе следи преди со опомена, па понатаму, ако истото тоа се повторува, тогаш би следувале казни.